Извршниот комитет на партијата убедливо водат на сите анкети во општините за кои се предлагаат. Сите кандидати кои што се избрани го имаат поминато тестот на граѓаните во изминатите 4 години, а тоа го потврдуваат и анкетите. Затоа Извршниот комитет утврди и ги предложи следните кандидати: Аеродром Дејан Митевски, Бутел Дарко Костовски, Ѓорче Петров, Александар Стојковски, Чучер Сандево, Зоран Бајовски, Штип Иван Јорданов, Велес Марко Колев, Свети Николе Дејан Владев, Карбинци Виктор Паунов, Градско Киро Нацков, Кавадарци Митко Јанчев, Гевгелија Андон Сарамандов, Зелениково Коста Маневски, Илинден Александар Ѓорѓиевски, Конче Златко Ристов, Делчево Иван Гоцевски, Ново Село Ѓорѓи Божинов, Василево Славе Андонов, Босилово Ристо Манчев, Берово Петар Ружински, Петровец Борче Митевски, Битола Тони Коњановски, Охрид Кирил Пецаков, Вевчани Спасе Кочовски, Брвеница Јовица Илиевски, Јагуновце Димитар Костадиновски. Сите кандидати предложени од ВМРО-ДПМНЕ водат 4, а во некои општини 5 спрема 1.